Политичката ситуација во државата е единствената причина за стопирање на огласот за вработување на 30 медицински сестри во Штипската клиничка болница. Откако ќе се формира новата влада, болницата повторно ќе поднесе барање до Министерствата за здравство и финансии, за да им го продолжат огласот, што беше одобрен во 2016 година. Од антикорупциска имаме добиено дека не може да примаме медицински сестри од причина што, значи, ние можеме, меѓутоа, барањето за продолжување на одобрување од страна на Министерство за финансии, значи, не може то да ги поднесеме до министерствата, затоа што истите министри не можат да потпишат во овој меѓу период вакви барања да ги одобрат. Иако политиката го оддолжи рокот на издавање на решенијата за вработување, од Штипската болница појаснуваат дека во овој временски рок не се соочиле поради изборите да бидат одложени јавни набавки за набавка на лекови или потрошен медицински материјал кој е потребен за лекување на пациентите. Јавни набавки одложено во смисла на лекови, потрошен медицински материјал, затоа што тие беа претходно, значи, имаме и веднаш после февруари, март, продолжуваме со истите јавни набавки, значи, немавме празен, овој празен простор не влијаеше врз работењето на болницата. Токму поради изборите беше стопирана и јавната набавка за сервисирање на лапароскопскиот столб, кој служи за изведување на лапароскопски операции. Па пациентите неколку месеци се принудени, наместо во Штип, овие операции да ги прават во Скопје.